Ако немате гаража за вашите солништа, тогаш каде ќе ги паркирате? Тоа е добро прашање. Зато овој ден ќе се фокусираме само за памтење на нашите сонови. Овој чекор е навистина многу важен. Како би направили јајце на око, ако воопшто не знаете да го уклучите ни електричниот шпорет? Воопшто не е важно како ќе ги запамтите соновите или како ќе ги запишете, но важно е да го направите тоа. Затоа ќе почнеме со основното. Многу е потребно да се памтат соновите. Ако не умеете да ги запамтите, тогаш нема да доживеете луциден сон. Залудно ќе се трудите да доживеете луциден сон, ако не успеете да ги запамтите соновите, и тоа би било губење на време. Како се памтат соновите? За да ги запамтите соновите, потребно е да ги запишете. Овој процес ќе го започнеме вечерва, така што кој ви премине во навик. Али запамтите дека ова го правите, за да доживеете луциден сон. 5 минути по сонот, веќе половина од содржината е изгубена, а по 10 минути, веќе 90% од содржината е изгубена. Затоа многу е важно и на некој начин фаќањето на соништата. Поради оваа причина, ќе направиме 3 експериментални чекори да се подсетиме на сонот во рок од 8 часа спиење. Под 1. Поставување намера. Прво сега ќе поставиме намера за оно што сакаме да го направиме, а тоа е да се разбудиме веднаш после сонот. Прво што треба да го направите е да одите пред огледало и да се видите директно во очи и да се кажете сами на себе. Кога сонот ќе заврши, ќе се разбуда. Тоа повторете го неколку пати. Потоа на лист хартија напишете неколку пати. Јас ќе се сетам на моите сонови. Направете го ова и после ќе започнеме со поставување на алармот. Поставувањето на алармот ќе треба да го направите неколку пати во ноќта. Тоа ќе предизвика будење за време на сонот или при крајот на сонот. Првото време на будење ќе го наместите алармот после 4 сати од кои ќе легнете да спиете. Например, ако одите на спиење точно на полноќ, саатот наместете го во 4:30. До пола саат ќе ви треба додека да заспиете. Кога вас алармот ќе ве разбуди, отворете ги очите и бидете мирни и немојте да заспиете, туку прашајте се: што ли сонував? Пробајте да се сетите што сте сонувале, но кога се сетите на нешто, запишете го во вашиот дневник на сонови. Кога ќе завршите, тогаш алармот поставете го на 90 минути и легнете повторно да спиете. После 90 минути од кои ќе се разбудите, направете го уште еднаш. До утрото ова би требало да го направите 3 пати во текот на ноќта. Повеќето луѓе не се осеќаат уморно, иако се разбудувале во текот на ноќта. Ако не сте сонувале ништо, ако не се сеќавате на ништо, запишете го тоа во вашиот дневник на сонови. Сепак е важно да се сеќавате на оние 90 минути кога завршува процесот. Еве неколку работи што ќе може да ги употребите доколку сакате. Потоа, практикувајте да слушате добра музика за релаксација пред да одите на спиење. Под Б. Еве еден мој омилен трик. Од која ќе се облечете во пиджами и ќе легнете да спиете, немој да се покриете. Во текот на ноќта грејењето на телото автоматски ќе се исклучи. Кога ќе се случи тоа, вие автоматски ќе се разбудите малце ладни и тоа во сред сон. Многу кои ја користеле оваа метода имале успех. И под С, пред спиење добро е да јадете сирење или банана. Студиите покажуваат дека јадењето на банана или сирење пред спиење уподобрува нивното памтење. Но гумина кои имаат успех, на гумини имаат успех со ова. Кога ќе легнете да спиете, мислете на вашите сонови. Мислете за она што би го сонувале, за она што би сакале да го сонувате. Ова помага во памтењето на сновите.
Вечерва вие ќе го запамтите вашиот сон.